И покрај тенкото парламентарно мнозинство, ЗАЕФ обедува, владата е стабилна, предвремени избори вели нема да има. Наспроти анкетите кои покажуваат пат на рейтингот на СДСМ по бугарското вето, ЗАЕФ излегува со став дека сега уживале поголема доверба кај граѓаните. Сум дал збор дека ќе има редовни избори сега. Јас зборот е збор. И затоа ќе има редовни избори. А впрочем, ако ги повториме изборите, еве да гледаме и поинаку, да не биде ЗАЕФ рекол дека ќе бидат редовни изборите и готово, треба да бидат редовни изборите. И сегашните истражувања и анкети покажуваат дека тоа многу нешто нема да промени во македонскиот парламент, односно СДСМ наместо 46, со коалицијата ќе има 49, ВМРО ќе има 40. ДУИ наместо 15 ќе има 16, Алијанса ќе има 8, 9. Опозицијата не отстапува, избори мора да има, заради како што велат лошата политика која ја води власта, извисувањето за датум и катастрофалната состојба со ковид кризата. Од СДСМ се фатени за власта како пијан за плот и не ја пуштаат и затоа мислам дека ќе треба да се случи второто сценарио. А тоа е власта да се руши во собрание, односно да се обезбеди соодветното потребно мнозинство со цел владата да падне. Ние интензивно работиме на тоа. Јас сум зборувал и во претходни наврати дека имаме комуникација со политички партии кои што се дел од владината коалиција во моментов, а нивните пратеници не се дел од СДСМ и од ДУИ. И очекувам тие промени да се случат со цел да одиме на предвремени парламентарни избори и да одиме на едни чисти локални избори. Француското вето во 2019-та беше доволна причина за ЗАЕФ да изјави дека ќе поднесе оставка. Па се предомисли, реши да оди на избори, а по блокадата од Бугарија избори и оставка не се во игра. Ја преземам врз себе разочараноста на својот народ и одговорно излегувам пред граѓаните. И затоа мојот предлог е организирање брзи предвремени избори. Ќе дадете ли оставка како минатата година кога не изненадија французите? Секако дека не. Јас го повикав нашиот народ на определба И на што изборите. научивте од таа криза? Дека народот останува лична, приватна криза. Народот останува за Европската унија. Јас за да го водам овој народ, треба да знам дали после сите горчини, премрежја, 27-30 години чекајќи, кога добивате вакво изневерување непринципилно, неаргументирано, останува на тој пат. Народот рече дека останува. Иако ЗАЕФ вели дека парламентарното мнозинство со 62 пратеници е стабилно. Во изминативе месеци во собранието, власта мака мачеше да го обезбеди потребниот број на гласови.